Добар ден, почитувани. Ова е најновата епизода на магазинот за родителство 0+ месеци. Патувањата со деца знаат да бидат вистински предизвик. Од мачни во автомобил, брод или авион до патничка диареја, губење апетит или труење со храна. Зошто некои деца чувствуваат мачини при патувањето? И како да реагираме кога ќе почнат да повраќаат во возилото? На оваа тема денеска разговараме со професор доктор Александар Сајковски, педијатар. Разговорот следува по блокот реклами. Како да се патува безбедно и безгрижно со деца. На оваа тема разговараме со професор доктор Александар Сајковски, педијатар во Аџибадем, Систина. Професоре, добре ни дојдовте повторно во магазинот за родителство 0+ месеци. Добар ден. Добар ден, поздрав. Фала на поканата и поздрав до вашите гледачи. Знам дека ќе одговориме нешто што може да е интересно и за нив, нели? Верувам дека денешната емисија ќе биде токму таква. Професоре, зошто на некои деца им се гади при патување, а други не се соочуваат со таков проблем? Од што зависи дали ќе се јави мачнина додека се децата во возилото? Ако може пред да ви одговорам на тоа прашање, мислам, би сакал да навистина да кажеме дека летниот период е у принцип многу убав и возбудлив момент за сите деца, и за предшколска возраст и школска возраст, нели? Школските деца веќе не се у школа, предшколските исто така одат кај баби, дедовци, лево, десно, одмори, кој оди на одмор на планина, кој на море. Така да, тоа е еден убав период од животот на децата и вистина треба да се исполни, ако може што може повеќе. Ние многу пати сме зборувале дека, затоа реков само да воведе увертира, дека идеална опција, особено за јакнење на имунитет, за јакнење на здравјето на децата е кога имате одмор или престој море планина или езеро планина. Значи да има комбинирано тоа што велиме климатско лекување, да кажем. А што се однесува до патувањето... Тоа е поврзано со патување. Треба да се стигне до дестинацијата. Да, секако и едната и другата варијанта е врзана со патување. Многу родители имаат проблем кога детето ќе влезе во автомобил и веднаш ќе рече ми се повреќа. Да, тоа е една точка која што е многу честа, меѓутоа мора да бидеме свесни дека може да е, еве да кажем, прв момент психолошка реакција, прва. Затоа што децата се генерално нестрпливи, значи вие може да тргнете на одмор со вашите деца, да дојдете до излез на Скопје, они да почнат да прашуваат кога ќе стигнем. Нели, генерално се најфреквентното прашање. Да, тоа ни се генерално нестрпливи децата. Меѓутоа, од друга страна, возењето во автомобил може да дојде до лошење во зависност од начинот на возење и брзината на возење и нормално анимацијата на децата. Има дечиња кај кои што средното уво, нели, центарот за равнотежа може да биде афициран, да биде закачен, да кажеме, бидејќи они седат на задните седишта, задниот дел од колата нешто повеќе знае, ајде да кажеме така, да плива, нели, тоа движење да предизвика нагон за повраќање. Меѓутоа, тоа нема да се случи ако имаме рационално возење, умерено, без голема брзина и со големо внимание како се вози. Ако се децата седнати на седишта како што треба, нормално врзани, нели, зборам за зависно од возраста на седиштата задни, оние, нели, седишта наменети за деца, наменети за деца, да. Во тој случај не би требало да има лошење. Меѓутоа, ако родителите малце ја убрзаат траекторијата на движење, брзината на возење, тогаш веќе влагањето во кривини може да предизвика умерено лошење. Затоа мој топол совет е од повеќе причини, не само за лошењето, него чисто и заради безбедноста на патниците во колата, нема логика да се вози брзо. Знаете, има една позната, вака малце груба, ама вистинита реченица, боле по 30 минути покасно, отколку 30 минути порано. 30 години порано. Така. Мислам, реално. Значи, прво треба да ја гледаме безбедноста на возење. Значи, децата мора да се седнати во столчиња, адекватни за нивна возраст, мора да се врзани со кајши, да не се дозволува да рипаат, да скокаат позади,
Мора да има некаква анимација со нив, ама да не биде анимацијата со гледање цртани филмови. Вие денеска гледате дека има многу деца кои што седејќи на задно седиште, им се пуштаат телевизори, нели, односно држат таблет во рака, така. таблети, Мобилен. или читаат книга, и тоа може да предизвика повеќе нагон за повраќање, отколку да биде само комуникација меѓу семејството унутар возилото. Значи тоа зголемува шансата Да, да се апсолутно ја јави зголемува мачнина шансата, или затоа што гадење. движењето на сликите и движењето на колата, нели, движењето на сликите на таблетот, или да речеме движењето на книгата кога ја чита, и движењето на детето позади може да биде предизвик за нагон за повраќање. Професоре, зошто се советува децата при возењето во автомобил да гледаат низ шофершајбната, значи да гледаат напред, или пак во некоја фиксирана точка? Гледајќи напред, значи, видите, тоа е интересен феномен. Кога гледате блиску, кога гледате на мало растојание, како што и децата седат позади и гледат, впрочем, и кај возрастните луѓе истото може да се случи, или едноставно тој синдром на повраќање кој што се јавува при возење, може и кај возрастни луѓе да се јави, меѓутоа се потенцира ако гледате на кратко. Затоа треба да се гледа на долго, и најдобро е ако родителите играат игра со децата во тек на возењето, која игра може да биде со сообраќајните знаци, со колите, да се бројат колите, да се проба да се види регистрација, да се погоди од кој град или која држава е колата. Значи, ако е игра, е подобро. Колку по малце ако се зголеми брзината на возење, и тоа е обично некаде најчесто некоја брзина околу 110-120 км на сат, кога влагајќи во и умерени кривини, почне да им се лоши на децата. На која возраст обично се јавува овој проблем? Дали се забележува и кај мали бебиња или пак сепак е поврзано со одредена возраст? Кај малите бебиња е нешто поретко. И сега тука е феноменот што најчесто се јавува кај деца околу 3-4 година, и после тоа кај нешто поголеми дечиња, школска возраст да речеме. Меѓутоа повторно се сведува на таа динамика на возење, нели, и движењето на колата лево-десно. А се надминува со растот или може да остане како проблем цел живот? Може да остане цел живот. Едноставно тие кинетозик, така се викаат, да речеме, може да се некои луѓе имаат се поосетливи на возење, и затоа и дури и возрастни, например, наместо да седат позади, седат напред. Така. А дали телото Извините, и гледањето напред, гледањето на подалеку, апропо напред малку што го кажавме, фактички не дозволува да се развива така кинетозата. Дали телото реагира различно при возење во автомобил, авион, брод или пак можеби воз? Тоа е една многу интересна... Тука има многу заблуди, морам да ви кажам. Значи, не е спорно, значи, кој се возел со помали бродови, или чамци, да кажеме. Веднаш добиваат морска болест. Да, добиваат морска болест, ама добиваат затоа што се возат брзо. Повторно се возат брзо, и тие удари по морето и, нели, рипање на самиот чамец или на бродот горе-доле, лево-десно, целото тоа нишање може да предизвика таква реакција. Меѓутоа, ако вие се возите со овие големи крузери, да речеме, тоа го нема. Затоа што они го немаат тоа нишање, едноставно. Тоа движење лево-десно и горе-доле, нели? Тоа може да се јави најмногу заради типот на возење. А вие ако се возите полека, еве, збориме и со чамци, со бродови, со, нели, било кој, да, ако тоа иде пополека, не е брзо, тогаш нема да се развие морската болест. Меѓутоа, ако се појават бранови на истите и почне да иде горе-доле, лево-десно, тогаш се појавува кинетозата заради центрите за равнотежа и вртоглавицата која што се јавува во тој момент. Кој превозно средство е најчесто се поврзува со гадења при патувања? Кола, пошто најмногу се користи. И траекти и мали бродови, пошто многу се возат побрзо отколку што реално треба. Кај авионите нема такво лошење, да кажам. Кај авионите препорака е стартно... Освен ако има турбуленции. Добро, тоа е... Да, мислам, ако нема некоја таква ситуација. Меѓутоа,
кај авионите е препорачливо за бебињата, значи во доеначката возраст, да во фаза на полетување и слетување мајките ги дојат или да им дадат да пијат млеко. Тогаш се намалува таа можност. Има некој препорак исто да седат децата во првите редови во авионот или покрај прозорецот или пак покрај крилото беше, ако не се лажам. Таму има помало движење. Да, најмали турбуленции. Покрај крилата, да. Најмали турбуленции. Најмалку движење лево-десно има покрај крилата. Аха. А во возовите каде да седат децата кога се возат, а имаат проблем со гадење? Во возовите мора да седат на седишта кои што се во правец на движење и да гледаат во правецот на движење. Мислам сега, нели, има седиште од другата страна, меѓутоа во правецот на движење, не обратно. Значи на тоа да се внимава. Треба да се внимава многу, да, да. А ајде да проговориме нешто во однос на храната. Дали да се земаат грицки, некакви пијалоци или пак оброци, пред или за време на патувањето, доколку детето има проблем со гадење? Значи, тука кога збориме, еве, течност. Значи, клучно битно е течност. Наједноставно кажано вода. Или некој сок. Али водата е у суштина и најдобра. Внесувањето на храна во тек на возење зависи од должината на возење. Ако вие возите 200 километри или 300, нема да има проблем. Меѓутоа, ако возите веќе 500 и повеќе, нели, со сите тие секој пат има кривини, не може да нема кривини, нели? Тогаш може да дојде то поизразено, да му се лоши на детето, нели? Да му дојде појава на нагон за повраќање. Меѓутоа, храната во тек на возење е, сега, има една друга димензија, нели? Зависи како е чувана. Нели, дали е во фрижидерче или не е во зборам за храна сендвичи. Затоа што храната во топла средина многу лесно и брзо се расипува и зависи колку време стои на отворен простор. И тоа, да речеме, може да доведе до интоксикација со храна, односно труење со храна, нели? Впрочем, тоа е нешто што и многу често се гледа и нешто што кое редовно го гледам. Малте нередовно се гледа. Дали е храната во возилото или е храна, например, таму каде што биле на одмор. Затоа се избегнуваат одредени храни кои што лесно се интоксицираат, лесно се развиваат бактерии и се расипува самата храна. Значи, таа храна која што евентуално би се користела треба да е, да речеме, затворена, чиста, без други, да ја отворите во тој момент. И сега да следи, јас сум сигурен следното прашање, дали да му дам на дете во смоки, нели, ќе му отворам, ама не е тоа решение баш идеално во тек на пат. Може да им се слуши поради храната која што ќе ја конзумираат. А во рете со празен стомак да се патува? Најдобро. Најдобро? Најдобро. Најдобро е у принцип со празен стомак да се патува. Тоа е факт. Затоа што секое присуство на храна во желудникот секако предизвикува одредени промени кои што може да бидат заради движењето, нели? Едноставно, пак ќе речам, се движи телото лево, десно, горе-доле, зависно од превозното средство, да кажеме. И затоа мислам, него тоа е препорака е најдобро со празен желудник. А што да се преземе доколку детето почне да повраќа во автомобил или пак во некое друго превозно средство? Во доменот повраќање, ние знаете, во педиатријата долго време се користеа некои лекови кои што се класични лекови, сега да кажем така, кои што го смируваат симптомот повраќање преку мозокот, преку централниот нервен систем. Но да се покаже дека тие знаат да дадат многу негативни ефекти, многу други, дури вака, да речем, дури и застрашувачки симптоми, така да оддамна се изфрлени подоста лекови за повраќање кај децата и повеќе се оди, тоа што е генерално за вакви ситуации, повеќе се оди на давање на течности, ако треба нешто, некои форми на хербални препарати кои што се лекови, мислам, помошни лековити средства, не се лекови, да помогнат во намалување на нагонот за повраќање и давање на, ако се појави, да речеме, повраќање во тек на патот, давање на средства за рехидрација. Нас ние, во педиатријата, пак ќе споменам, еден од
значајни симптомот повраќање. Затоа што децата со многу мал број на повраќање може лесно да дехидрира. Не е исто со диареја. Значи, они може да имаат и повеќе и десетица столици, а да не дехидрира. Меѓутоа, со само 2-3 повраќања да ослободат така наречен ацетон во телото, кој што ацетон после се ослободува преку мокречата, меѓутоа тој ацетон дополнително ја влошува ситуацијата и го тера уште повеќе да повреди. Затоа наједноставно, значи ако на детето му се лоши, ако на детето не му е добро, ако има нагон за повраќање, ако има повраќање, ја ве молам нека застанат родителите. Застаните на пензиска, изнесите надвор, нека се истрча малку, нека се изигра, нека му помине сето тоа, па после тоа да се тргне. Впрочем, клучно што би сакал да препорачам на сите родители, дека патувањето треба да е уживање, а не брзање. Значи, патувањето е, видите, да речеме сега, ако имате колку и да е, нели, 3 члено, 4 члено, 5 члено семејство, како и да е, тоа треба да е момент за нив. Значи, момент на уживање и меѓусобен разговор и правење шеги, а не да брзаме со колата за да стигнеме до дестинацијата, за да влеземе да се бањаме одма. Значи, тоа е нешто што зборам, генерално, во нашава популација редовно го прави као грешка. Затоа бирајте време, убаво време за патување, не брзајте. Еден ден ништо нема да му смени на никого, дали се бањал порано или покасно, меѓутоа треба да се ужива во патувањето. Дали може би е подобро родителите кои што имаат дете кои што се соочува со мачење при патување, да одберат патувањето да биде во текот на ноќта, додека детето спие? Може. Или рано наутро? Да, тоа е една од опциите кои што се во игра. Например, да се тргне, да речеме, у 3 саат ноќе или, не знам, 1 саат ноќе. Меѓутоа, и тоа, значи, и да спие детето во кола, меѓутоа, и тоа е врзано со моментот на умерено возење, да не се претерува со брзината заради него. Од една страна ради повторно можноста, помала е можноста, ама може да се појави нагонот за повраќање, од друга страна заради безбедност. Сепак возите по тек на ноќта, нели видливоста е друга, уморот кај возачот и така натаму. Со автомобил може да се запре, но што доколку се патува со брод, со авион, со воз, и тука се јави истиот проблем, детето почне да повраќа. Ако повраќа, тогаш пред се и основно она што родителите треба да имаат, тоа се оние средства за рехидрација. Повраќањето ни е најбитно да се рехидрира детето. Значи, тоа се оние средства кои што во себе содржат вода и минерали, нели, оние со кои што ги губи. Детето најмногу при повраќање губи калиум. Кога го губи калиумот, оно едноставно омалаксува, што би рекле народски клапнува. Ја губи снагата и малку побледува. Значи, ако му дадете такво средство, тоа ќе се рехидрира релативно брзо и ќе се поправи целата ситуација. Постојат и препарати кои што може да се дадат. Медикаменти кои што се наменети за смирување на мачнина при патување. И тоа мора секој родител пред евентуално тргање да се договори и да поразговара со својот матичен педијатар и да го има како елемент, како дел од патувачката, да ја кажеме, аптека. Но никогаш значи да не бидат прв избор. Не одма. Прво идеме со средства за рехидрација и гледаме дали има нагони за повраќање и понатаму и после тоа евентуално се дава. А од која возраст може да се дадат такви средства? Такви средства има кои што се над 1 година, а има и над 3 години. Значи, тоа е она што треба родителите да поразговараат со своите педијатри. Така, ќе ги вклучиме гледачите од овој момент да постават прашање во денешниот магазин за родителство 0+ месеци. Професор доктор Александар Сајковски е гостин во денешната емисија. Тој ги дава разрешувањата, односно дава одговори на најчестите дилеми поврзани со патувањата со деца, кога нив им се гади, но и откако ќе се стигне на местото
На дестинацијата може да следат низа стомачни проблеми, но уште малку јас ќе се задржам на патувањата. Постои ли начин децата да се подготват за патувањето доколку се качуваме, да речеме, во траект или пак брод? Да, секако постои начин, во смисол, ако детето е склоно да прави кинетоза, да речеме да тргне да повреке, тоа ќе се развие. Меѓутоа, треба да му се објасни каде треба да седне, ако веќе мора да седи, зошто таму треба да седне, нели пак велиме и на траектот треба да седи со лицето према напред. Нели да гледа како се движи бродот и да гледа напред, не да гледа позади. Тоа е прва работа. Втора работа да му се објасни дека не треба прекумерно да се внесува во тек на движење со траектот, например траект ако е, да не претерува со внесување на храна, него само да се внесува течност. И ако е евентуална ситуација на подолго патување со траект и ако има интенција почнува да му се лоши, тогаш да се реагира со овие, да кажам, лекови или помошни лековити средства. Колку време после патувањето со некое превозно средство на кое што се јавило гадење може да перзистира, да обстојува чувството на нестабилност и мачнините? Тоа е, знаете како, тоа е многу интересно, ова е многу добро прашање. Колку стареете, толку подолго. Кај децата брзо поминува. Значи, што ќе се симнат, еве сега спомнавме траект или да речеме авион, мада во авион поретко се случува тоа, кола, нив брзо им поминува, за 10 на 15 минути, пола саат ќе им помине. Меѓутоа, како стареете, тоа може да трае подолго и повеќе часови да ви направи нели малаксало слабост. Едина разлика е, ако детето веќе почне да повраќа и има повеќе повраќања, тогаш, заради губитокот на калиумот, ацетонот што го спомнавме, може да трае неколку часа целата работа. Па дури може да се заврши во болница? Па може. Ако се развие ацетонемија, ако не се лажам, така се нарекува тој проблем. Сега, кога ќе се стигне на посакуваната дестинација, исто таму може да се јави патничка диареја. Колку често овој проблем се забележува кај децата? Патничката диареја е скоро редовна. Не е редовна, ама кај најголем број од децата, некаде 60 до 70% од децата, може да развијат нешто потечна столица. Не мора да е класична диареја. Патничката диареја се јавува заради промена на структурата на микроорганизмите каде што патувате. Значи, да речеме, не е исто, можете, еве сега, земите ги дестинациите најблиски за одмор. Да речеме за нас Јадран, Хрватска, нели, Грција, Турција, да речеме каде што најчесто одат, луѓето, нашите луѓе на одмор, има разлика во микробиомот, односно во структурата на микроорганизмите во околината. Меѓутоа, ако го прерипате Средоземното море и отидете во Египет, Тунис, да речеме во Северна Африка, промените се уште поголеми. Така да, едно старо правило е недела дена пред тргање на одмор, за време на одмор и недела дена после враќање од одмор, на децата треба да им се дава пробиотик. Како подготовка? Значи, и како превенција? Па, фактички е превенција. Значи, недела дена пред да тргнат на одмор родителите, во тек на одморот и една недела кога ќе се вратат. Не е лошо заради превенција од патувачка диареја. Нормално, постојат повеќе типови на пробиотици и тоа е работа која што треба да се договори со матичните педиатри, меѓутоа тоа е нешто што треба да се направи. Ако патува, тоа е зборувам дури овдека за овие околни земји, ако земете нели и се тргне на одмор, да кажеме, а патување на одмор по Африка, Азија и така натаму, тоа апсолутно обавезно. Колку често овој проблем е поврзан со водата за пиење од чешма? Зависи од место до место. Значи имаме многу, знаете како, да можам да кажам, еве ние Скопје сме, да речеме, еден релативно среќен град, што имаме релативно добра, чиста вода за пиење. Иако, нели, како стареат цевкиве, сега цевкиве водоводни станува и тоа на некој начин проблем. Меѓутоа, генерално, во многу места во светот,
треба да се купува вода за пиење. Не е за користење чиста, само онаа вода која што ја имате во чешма, таа е повеќе индустријска, да кажам, може да се користи повеќе како индустријска. Така да, кај децата, мој топол совет е обавезно шише со вода. Но Чиста. и тука да се внимава, во топлите денови, доколку шишето со вода стои во затворен топол автомобил или пак на сонце, Апсолутно. Апсолутно. не сме да се даде таа вода, така? Не. Значи, водата, сите води, затворени води, нели, Во флаширани. пластичен амбалаж. Да. Најго во стаклена. Реално е најдобро во стаклена. Заради таа микропластиката. Меѓутоа, ако е флаша вода која што е отворена, не сме и не треба да стои на температура над 30 степени подолго од 2 сата надвор. Ке почне да бујаат бактерии. И она што се случува често, што родителите го забораваат, нели, кај нас е правило не му давај на детето да пие вода од фрижидер, ладна е водата да не го фати грло. Нели, тоа е стандардно кај нас кажано. И одат на одмор, водата ја чуваат надвор. Отворена вода, тоа се литар и пол флаши најчесто, и ја чуваат надвор. Таа не смее да се користи повеќе од саат и пол-два ако стои надвор. Затоа што ќе се развијат бактерии. И секогаш за децата е подобро да се купуваат мали флаши вода, затоа што побрзо се конзумира. Така, еднократна употреба, Апсолутно, да. побезбеден Да, пристап. апсолутно, апсолутно. А може ли кај децата да дојде до проблем, до некакви стомачни тегоби, доколку овошјето, зеленчукот се мијат со вода од чешма? Може зависно од тоа каде сте. Значи, тоа да речеме може да се случи скоро редовно, например, одите на одмор во некои афрички земји, ако ја миете овошјето, ако го миете од чешма, таму може да е загадена водата со одредени микроорганизми и да се јави диареален синдром ради тоа. Но ако се патува во околните земји, тука Не, обично нема таков проблем. Мислам, ретко се случува тоа. Она што имате зони, например, во околните земји каде што водата се пие. Имате, да речеме, градови, села и нели каде се оди на одмор, има места каде што водата се пие, дури може да се пие, а и може да се користи за миење на овошјето. Меѓутоа, имате места каде што таа е рискантно да се користи, особено во зони каде што зависно како е решена таа фекална канализација, што ја велиме, така да тоа зависи од место до место и човек треба да се информира. Не за друго, знаете како. Но дури ако е безбедна водата за пиење, понекогаш во неа може да има некој Може апсолутно, да. свет кој што не е компатибилен Апсолутно. со нашиот микробиом и да создаде проблем. Апсолутно може, да, апсолутно. Мислам, диареите во летниот период може да бидат повеќе и од вируси и од бактерии, најчесто се од овие загадување на храна, да речеме салмонели, најчесто се Како сега, професоре, се направи разлика дали е патничка диареја или пак е диареја предизвикана од некој патоген предизвикувач? Да, се приметува по самата столица, конзистенцијата на столицата, состојбата на детето, развој на температура. Патувачката диареја обично не иде со покачување на телесната температура. А да речеме овие што се интоксикации, кои што се, да кажам, со храна, каде што се бактериски интоксикации, да речеме салмонела најчесто, таа обично иде и со температура, со промптни столици, со повраќање и така натаму. И тоа е сигурно ситуација која што ќе ги натера родителите да се јават кај најблискиот педијатар или без оглед каде и да се, чак и во најблиската болница. Понекога се случува во летните месеци, додека семејството е на одмор, децата сосема да го изгубат апетитот, да не сакаат ништо да јадат. Зошто тоа се случува? Се насмејат, знаете зошто? Кај децата има страотно интересна варијација во апетитот, која голем број од родителите и многу често уствари ги загрижува, а нема потреба. Речемо прво затоа се насмејав, затоа што речеме, прва страотна голема промена е возраст негде околу 11, 12, 13 месеци кога проодува. Тогаш по дефолт децата почнуваат помалце да јадат. Оние, значи, по дефолт не е битно дали е лето или е зима. Они едноставно го менуваат системот на живот од еднашка од
една легната или седната положба, они светот го доживуваат на нозе. И они немаат време за јадење. Едноставно мозокот не им перципира дека се гладни. И тогаш се јавува, да речеме, тоа е првиот вака радикален момент кој што ги секира родителите и почнуваат со тањирите да трчаат по децава да му даваат да јаде. Во летото е нормално да се намали апетитот. Впрочем, секој од нас нешто помалку јаде во лето. Значи, едноставно не ви бара телото да јадете мрсна храна, тешка храна. Обично повеќе се оди на зеленчук, на овошје, на некои полесни меснати храни, да речеме кој јаде месо, кој не јаде месо, тоа е друго, нели, зборам за вегетаријанци и вегани. Така да и децата, како и возрастните, може да паднат у апетит. Но ве молам, ја апелирам до сите родители, немојте да се плашите ако му се намали апетитот на детето. Нели, нема никаква болест, едноставно не ќе да јаде. Ниедно дете на планетава Земја нема умрено од глад. Ниту едно. Децата во Африка што умираат затоа што немаат што да јадат. Кога е детето гладно, тоа ќе си побара, бидите сигурни дека тоа ќе се случи. Сега, кој има поише нерви? Таткото и мајката, или бабата и дедото, како и да е, која и да е релацијата, нели, на одмор, или детето. Значи, оно не ќе да јаде, може цел ден ништо да не јаде, нека не јаде. Да не јаде. То би следното прашање, што да се направи доколку детето треба да јаде? Кога ќе огладни, ќе јаде. Ако тоа се повторува 2-3 дена? Нема проблем. Нема, вистина нема никаков проблем. Децата имаат, тоа е многу интересен феномен, децата имаат многу по-силен нагон за преживување од возрастните луѓе. Кога се гладни, они ќе ви кажат и бидете сигурни дека ќе бараат храна. Ако е бебе, ќе плаче, ако е дете, да речеме, предшколско, ќе трча по вас, по родителите, да земе да јаде. Ама не значи дека мора да јаде на секој 2 сата или 3 сата. Она што ние, да речем сега зборам ние, сите како родители, да кажеме, сакаме нон-стоп да го клюкаме детето со храна. Нема потреба. Впрочем, ние и возрастните луѓе не јадат секој ден исто. Некогаш јадете помалце, некогаш јадете повеќе. Тоа е сосема нормално, сосема очекувано. Така да, мој топол совет е, оставите ги колку сакаат, толку нека јадат. Така решивме оваа вечна дилема со јадење на летниот одмор, односно не јадење. Знаете како, ние многу често, тоа ни е вака честа тема на разговор во амбулантите наши со родителите. Не е поентата ние да направиме дебело дете. Ќе го направиме. Не е проблем. Меѓутоа, децата во себе, бебињата и предшколските деца содржат поголема количина на вода, на течност, отколку возрастните луѓе. И ова сега што го зборуваме, повраќање или диареја, многу побрзо може да ги доведе до дехидрација децата кои што се со прекумерна тежина, отколку оние деца кои што се слаби. Затоа што кај нив има помала количина на вода. И децата кои што се буцмасти, полесно дехидрираат. И потежок е проблемот. Значи, уште еден аспект кој што е проблематичен е поврзан со прекумерната телесна тежина. Да, апсолутно. Па прекумерната телесна тежина кај децата на крај на денот, ако вие, например, едно дете го направите буцко, ајде така да го кажам, нели, во тек на доеначкиот период, тоа цел живот после ќе биде. Може во пубертетот малце да ослаби, ама после пак ќе биде буцко, еве така да го кажам. Дали е седно ако бебето е буцмасто, а цица, или е на вештачко млеко, односно на исхрана со формула? Видите, неспорно е, значи за доеначката возраст неспорно е дека е најдобро мајчино млеко. Мислам, не постои формула која што е болја од мајчино млеко. Тоа, мислам, стварно не е спорно. Меѓутоа имаме многу ситуации кога мајките немаат млеко, едноставно лактацијата им е прекината и мораме да одиме на вештачка исхрана. Мајчиното млеко, меѓу другото, е многу значајно затоа што има, например, антивирусни, антибактериски молекули, например, има антистафилококен фактор. Стафилокок е бактерија која може да направи интоксикација при јадење со сладолед. Пример. А мајчиното, пример, као сладолед го кажам, вака полесно да сватат, мајчиното млеко има таков фактор кој
кој што го неутрализира стафилококот. Значи на некој начин како антибиотик. Да. Друго, мајчиното млеко има за доенчиња за деца во тек на прва година, тоа не е стерилно. Тоа има микроорганизми, ама има добри микроорганизми. Има бифидобактерии, лактобацилуси кои што му има пребиотици кои што фактички му помагаат на бебето да го развие микробиомот и да се брани од патолошките микроорганизми кои што може да влезат во цревото. Така да, објективно, нема боле од мајчино млеко. Зборам во доеначка возраст, кога детето треба да се дои. Али прашањето е секогаш до кога да се дои, како да се дои, или нели со воведувањето на храните, у балансирање на исхраната со кашички и со мајчино млеко. Доењето е решение, веќе кога да се навратиме на почетокот на темата од емисијата и при патувањето со авион. Апсолутно. Кога децата имаат проблем со ушите. Да, апсолутно. Тогаш најдобро да се стави на дојка, доколку цицаат. Апсолутно. И не треба да се размислува што ќе каже средината во тие моменти. Не, боже сачувај. Значи, free breastfeeding, односно слободно доење каде сака мајката, јас лично многу пати сум го заговарал, тоа и сите педиатри го заговараат. Само во некои заостанати средини мајките не може да ги дојат своите деца било каде. А може во исто време тие што се, значи, ако тргне мајката да го дои детето, да речеме усред трговски центар, нека го дои, зашто да не го дои? А истиот тој што ќе се буни или таа што ќе се буни зошто го дои, нели тука ја извадила градата па го дои, јаде сендвич и оди по улица. Он се храни. Нели? Така, се работи за храна, Овде за време исхрана. муабет за храна, за екзистенција, мислам, стварно е небулозно, мислам да на една мајка и забраните да му забраните, да и замерате што му дава на детето да дои. Мора нешто да се преземе во тој дел, мислам свеста и кај нас е релативно мала во тој дел, гледам дека се уште е тешко тоа, тешко се одлучуваат и мајките што слободно дојат, што сакаат да дојат на отворени места имаат проблем. Ама, за жал, ние сме таква малку за останата средина во тој дел. Затоа е важно да се зборува и да се подкрива свесноста за сето ова. Значи, слободно да дојат мајките при полетување и слетување на авионот. При полетување и слетување. На тој начин ќе се избегне плачот на бебето и на крајот на кришата сите во авионот ќе бидат мирни. Да. Ги споменавте пред малку сладоледите. Може би децата немаат апетит и не сакаат да јадат, но секогаш ќе посакаат топка сладолед. Дали може тоа да представува проблем и да доведе до стомачни тегоби во лето кај деца? Знаете како, една топка сладолед е као да ништо не јадел. Значи, без 3 топки сладолед не е во ред да зборува. Фигуративно го кажувам ова, затоа што прво, дајте им на децата да јадат сладолед, ама не мора да јадат само во лето. Ама знаете какво убедување има тука? Сладоледот е студен и ќе доведе до воспалено грло. Па знам, но сладоледот треба да се јаде и во зима. Нема да доведе до Не, апсолутно. црвено грло и болка? Баш напротив. Значи, тука, еве да пробам да го симплифицирам тоа на некој начин. Кога имате воспаление на грло, се обидувам да им објаснам на родителите кои што сега слушаат. Кога имате воспаление на грло, детето качува температура, има црвенило, има, да речеме, бактериска некоја инфекција, така. Температурата на грлото е повисока. Во таа ситуација, кога ќе земете сладолед, он ја обара температурата. Не дозволува да се развиваат бактериите. Значи, тоа е една форма на лек. Не да го фати грлото. Напротив. Напротив. Значи, ние, знаете, мислам, свесни сме сите, дека кај нас навиките се дека сладолед се јаде само во месеци каде нема буквата Р. Нели? А не е така, треба и у зима да се јадат. Се разбира, збориме за сладолед, кој што е не е загаден ова што го споменав, што ни е тема денеска за безбедност, така. За безбеден сладолед, нели, кој што не е сега да стои на надвор, нели, па да се загади или да речеме да е загаден. И со сладоледите, ако не е квалитетно направен, зависно како е направен, може да дојде до труење, стафилококни труења обично идат со загадени сладоледи и салмонели.
како и со некои други храни, нели? Инаку сладолед, ја ве молам, значи нема лимит кога треба да јадат децата. Цела година. А сокови со коцка, лед или две? Уште побор. Обично родителите велат, немојте да му носите ладен пиелок на детето, Ама ќе го тоа е- фати грлото, повторно истото. Доаѓаме Тоа на е, исто. или ќе ве фати промаја, па ќе ве боли вратот или кичмата. Тоа се тие две точки кои што ни се нас, да речеме, нешто што редовно го гледаме кај нас. Кога ќе го научите детето, значи, еве земите, например, во северните земји, во Финска, Норвешка, Шведска, значи, кои ќе тргнете горе, децата горе, зборам на северниот дел на Европа, Русија, да речеме, исто така, еден од лековите за смирување на грло е снег или лед. Значи, зборам еден од лековите природни, не зборам за лекување на инфекции со антибиотици, нели? Колку одите по-јужно, еве, како што сме и ние по-јужно, вие ја чувате водата надвор, чувате сок надвор, да е сокот топол, да е водата топла, за да не го фати грлото детето. Нема потреба. Слободно дајте му да јаде. А што е со пробувањето нови вкусови или пак некои нови продукти додека сме на одмор? Дали кај детето тоа може да доведе до некакви стомачни тегоби? Покрај диареја, тука е и запекот. Да. Се, тука, нели, ова е прашање веројатно кој одговара најмногу на децата кои што се во доеначка возраст. Каде што веќе родителите почнале со кашички, ама дале одреден тип на кашички, ама може да внесат и повеќе други. И се отишле на одмор и прашање е дали да речеме, нели, најчесто е тоа прашање дали да му внесам дополнителни вкусови. Апсолутно да. Меѓутоа, кога збориме за дополнителните вкусови, зависи каде ја набавувате храната, која што детето како дополнителен вкус ќе ја јаде. Например, не сте му дале до тогаш, сега еве фигуративно зборам, телешко месо. Сега пример зборам, нели? Земите готова кашичка, која е проверена, која е сигурна, познат бренд, добар бренд, кој што е органска храна, не влагајте во продавница да купите месо, затоа што не знаете како е чувано, не чувано, нели? Ке го спремите, има пестициди, разни пестициди, разни тие молекули кои што може да бидат токсични за децата. Пример зборам сега, нели? Морков, например, еве сега да кажам. Значи, не е проблем да се внесат нови вкусови. Впрочем, вие имате ситуација, вие одите на одмор, вие сте сместени во апартман, во куќа, во хотел, во нешто што е убаво, чисто, каде што се одржува нормална хигиена, имате фрижидер, нели? И можете слободно да дадете. Тоа е исто као да сте дале дома. Така да нема никаков проблем за тоа. Има бројни предизвици патувањето со мали деца. Кои се најчестите прашања што ги упатуваат родителите до педијатрите? Што говори вашето искуство? Тоа е, бројните предизвици се малку, на една мала друга точка. Значи, стравот кај родителите, да речеме за внесување на дополнителни храни е да не развие алергија. Тоа е суштинскиот страв. Меѓутоа, алергијата многу почесто, да речеме кога одите на одмор, се развива од убодни инсекти, од пајак, комарец, па дури пчела, оса, нели, и други, да речеме, животинчиња што може да бидат во околина, инсекти да кажам, од тревата, од, нели, зависи каде е детето, од сонцето, нели, ако е осетлива кожичката. Значи, има други предизвици кои што може да бидат ризични. Најризични предизвици се уједи од одредени инсекти, како што е оса, пчела, стршле. Тие се вака, или да речеме во море, ако се медузи или некои риби кои што може да направат нели гребнување и да се појават јаки болки, вкочанетост и така натаму. Тоа е нешто што е многу поризично отколку што е воведување на некакви дополнителни храни во тек на самиот одмор. Затоа родителите секогаш
Значи има две точки кои што треба да ги имаат во предвид. Треба да имаат антихистаминик со нив, значи лек кој што е антиалергичен лек, и треба да се спремни да ако се случи нешто да се јават веднаш во најблиската амбуланта таму каде што се на одмор, нели, ако се појави нешто за да може да се реагира побрзо. Ви звонат на телефон? Да. Јас да речеме последнава недела почнаа одморите, сигурно имам едно 15-20 повици дневно на Вибер, нели, од родители кои што се на одмор, што да прават. Така, како што реков, носи предизвици самиот одмор, а решенијата се дел и кажани во денешната емисија. Докторе, ви благодарам за вашето гостување во магазинот за родителство во благодарам и на вас. месеци. Почитувани, ова беше се во денешното издание на магазинот за родителство 0+ месеци. Гледајте нередовно секој работен ден на Телма во 12 часот и 50 минути, кога заедно учиме за здравието. Ви посакувам убав ден.